моје име и од името на владата би сакал да посакам добре дојде на сите гости кои што денеска се со нас овде во владата, но исто така и во Скопје. Јас можам од името на владата да кажам дека сме исклучително задоволни и ни е чест што можеме да бидеме дел од овој настан, бидејќи како влада исклучително многу внимание во политиките посветуваме на вложувањето кај младите. Сите ние сме свесни дека демографијата представува општ европски проблем и затоа ни е многу важно да младите уште од најрана возраст ги образуваме, ги научиме дека иднината е во нив и дека така како што тие ќе израснат, таква иднина ќе имаат и ќе остават за нивните потомци, за тие кои што некогаш ќе бидат млади како што се тие денес. Втората работа која што за нас е важна како влада, а тоа е спортот. Јас можам да зборувам како неуспешен спортиста во младоста, односно бев прилично успешен кошаркар кога бев тинејџер. Тогаш во кошаркарскиот клуб Работнички се сеќавам, Пеца се спремаше тогаш за трансфер во тогашниот ПОП 84. Тоа беше на почетокот на 90-тите години, европскиот шампион во тоа време беше, ако не се лажам, прво беше Југопластика, па потоа беше како ПОП 84. И се воодушевувавме на тоа како он играше во градскиот парк во таа мала сала која што сега ја реновиравме и како влада го поддржавме тоа нејзино реновирање. Но потоа некако животот ме наведе по една друга траекторија, во една природно-математичка гимназија, па потоа на машинскиот факултет, па надвор од државата на магистарски и докторски студии, како професор на факултетот и еве веќе како 2 години председател на владата. Но спортот остана во мене, никогаш не излезе од мене и затоа како влада, кога го направивме реструктурирањето на кабинетот, формиравме за прв пат Министерство за спорт. И се учиме сега заедно со Борко како е да се биде Министерство за спорт, бидејќи до сега беше, допред оваа влада беше агенција, но мислам дека полека но сигурно ги поминуваме оние првични предизвици, веќе застануваме на шини и почнуваме да функционираме како институција која што треба да биде главна потпора на спортот не само во државата, туку и во регионот. Со овој настан ние правиме синергија помеѓу овие два приоритета на владата, тоа се младите кои што треба да учат витештво, кои што треба да учат ферплеј, да го почитуваат противникот, да се учат на тимска игра, бидејќи во ера на социјални медиуми сето она кое што го гледате за жал не е животот, животот е многу борба, животот е тимска игра и ако сакате да бидете успешни, ќе морате да се научите на овие атрибути. Да, постојат и индивидуални спортови, но генерално јас го сваќам животот како една заедничка тимска игра и како дружење и поддршка да бидеме едни на други. И јас сум убеден дека овие 10.000 млади деца кои што во месеците кои што следат ќе се надпреваруваат низ училиштата во земјата, ќе израснат во луѓе кои што достоинствено ќе си ја промовираат, љубат својата татковина, а истото тоа ќе го пренесат на оние генерации кои што понатаму ќе продолжат да се борат низ училиштата во државата. Уште еднашка благодарам на организаторот, благодарам на сите овие навистина големи имиња од спортот од регионот кои што денеска се со нас во владата, во Скопје, и јас можам да ветам дека достоинствено ќе го представуваме овој проект во државата и убеден сум дека младите кои што доаѓаат од тука ќе бидат достоинствени представници на македонскиот спорт на финалните игри во Сплит ова лето во август месец. Ви благодарам уште еднашка. Još jednom se želim zahvaliti ministru gospodinu Borku Ristovskom, premijeru, koji je zaista cijeli taj tim ljudi od početka sudjelovao i nagovarao i bio i uporan da dođe do ove realizacije. Još jednom se želim zahvaliti svim našim ambasadorima, svim našim prijateljima, da sad ne imenujem, i posebno želim pozvati kao i tamo djecu Sjeverne Makedonije da u što većem broju dođu, sudjeluju na igrama, jer kroz igre će zaista upoznati i nove prijatelje i bit će im zaista lijepo, a najbolje vidim i na finalu u Sjevernoj Makedoniji kao i na međunarodnom finalu u Splitu. Hvala još jednom svima i zaista mi je bilo lijepo i ugodno se osjećam danas u Skoplju, dolazit ću češće. Puno hvala. Najpред добар ден, поздрав до сите уште еднаш. Мене ми представува навистина огромна чест и задоволство што како министерство, како влада, како држава
имаме можност да ја угостиме сите овие звезди кои што се во делот на спортот. Благодарност до председателот на игрите за можноста да Македонија биде дел од овој голем настан. Ние се обврзавме како држава и како министерство заедно со Федерацијата на училишен спорт дека ќе бидеме сериозни поддржувачи на овој настан и уште еднаш мислам дека сите оние дечиња кои што ќе бидат дел од овој настан ќе се стекнат со едни животни искуства кои што ќе им бидат потребни за понатамошниот текот од нивното функционирање и растење, затоа што игрите не се само спорт, игрите се градење на вредности кои што Министерството за спорт и ова влада сака да ги постави, затоа што децата се столбот на нашето општество и така треба да гледаме на ова. Уште еднаш благодарност на оние сите кои што беа за овој проект да пристигне во Македонија, благодарност до сите оние гости кои што се дел од денешниот настан и мислам дека во иднина до крајот на летото ќе гледаме на вистина преобави настан каде што главна улога ќе имаат дечињата и промовирањето на вистински вредности. Уште еднаш благодарам. Добар ден и од мене. Со подпишување на овој договор денеска ги приклучивме сите млади од Македонија да се приклучат на едно големо меѓународно семејство наречено Спортски игри за младите. Особено ме радува затоа што ги сплотивме институциите, општествено одговорни компании, спортските работници, спортистите, професорите, наставниците, а сите заедно со една заедничка цел да им овозможиме на децата да се вклучат, без разлика дали спортуваат некој одреден спорт или не, без разлика дали се момчиња или девојчиња, и сето тоа да им го обезбедиме бесплатно. Како Федерација на училиштен спорт дополнително ќе вклучиме јавните деца на ниво на целата територија преку најразлични инклузивни настани во кои што ќе поттикнеме ферплей, толеранција, енергија, дружење и уште еднаш ќе покажеме дека спортот е клучна алатка во развој на едно младо општество кој што ќе биде столбот во иднина. Огромна благодарност упатувам до премиерот Христијан Мицковски за поддршката, за тоа што верува во спортот, особено за спортот на младите, и сметам дека сме навистина на добриот пат да бидеме дел од оваа успешна приказна наречена Спортски игри за млади во Македонија. Ви благодарам уште еднаш. Добар дан свима. Спортски игра младих su nekako priroda nastavak na plazma brand i sve što mi širimo. To je, jel tako, detinjstvo, to je kretanje, to je zajedništvo, a to se sve nalazi ovde, i deca, i druženje, i učenje kroz igru. I tako da, evo, po 5. put idemo paralelno sa sportskim igrama mladih u različitim državama i zbog toga smo jako srećni, a ne samo da idemo, nego i širimo jedan duh zajedništva, kreiramo jedno okruženje gde deca stiču samopouzdanje. To su možda male bitke, ali jako važne za njih i zato smo jako srećni što smo deo ovoga.